Blagoja Pitkovski, koji što ima autorska pisna. Evo jedna pjesna koja je posvetivna bataškite učenici koji toa zlo im go napravija bugarskite fašisti. Pa sega lani ja pročitam je tamo, no sega i nihti ime ja pročitam da znaat. Vataša na spomen, Pitkvešije vekani, aber vi braća, dojdete na spomen, neli sme braća, kupite buke 12 cveta, barajte proška za mnoga jaleta. Barajte proška, Bog da vi prosti. Dojdete vo Vataša, da bidete gosti. Така народов можете ве свати. Барем и со извинување злото да се плати. Така, браво. За секоја жртва свеќа нека гори. Браво. Народов памти злото кој го стои. Така, се соочат да истината. Клее, срце ни се кине. Како преку ова може да се мине? Баре малку да молчиме пред могилата. Така, ќе се свртиме со нивната. А сега ќе ви ја прочитам и песната за сеченица, која е место во Богомила 42-та година. Убиени се 15 мина родолјуби, исто од бугарските фашисти. Ваквите зла никогаш не можеме да ги заборавиме. И во Првата светска војна, и во Балканските војни, страдавме, гиневме, и се уште ли ќе се докажуваме ние кои сме? Еве ја песната. Есен дојде Богомила врие, народот е поробен, не може да спие. Душмани растрчале на сите страни, пленот го наслутиле како црни врани. Во октомври 42-та, втора, зверот збесне, се е страшна мора. Носат во сеченица 16 души, слободарски морал, душман да ни струши. Знаат кај ни водат, знаат каде минат. Еден за друг врзани, наскоро ќе гинат. Бугарските душмани решија за час, оган в гради им фрлија да не пуштат глас. Вакви зверства не се кријат, вакви траги не се мијат, кој би можел зло да прости, кој би сакал вакви гости. Е, ова е еден дел од една петина не од она зло ни вие што ни го сторивте. Па еднаш извинете се за да живееме комшиски заедно. А не да не негирате. Ние постоиме и ќе постоиме. И во Софија живеат наши македонци, во Пирин живеат наши македонци. Само тогаш ќе бидеме добри со вас. Добро.